Со 23,7 милиони денари, некогашниот објект на така наречената стара касарна во Кочани ке се адаптира во простор за згрижување на бездомни лица. Проектот опфаќа изградба на 7 типски кукички од цврста градба. Една ламела е со вкупна бруто површина од 138 метри квадратни, додека просторот наменет за домување на едно семејство ке има приближно 30 метри квадратни за дневен престој, спална соба и бања. Рокот за изградба е 15 месеци. Ја изработивме потребната документација, обезбедивме финансирање на овој проект преку стратегијата за ромски прашања во износ од 16 милиони денари, а со одлука на Советот од Општина Кочани издвоивме 9 милиони денари од Општинскиот буџет. Кочани е една од редките општини што успева да го реши домувањето на незгрижени лица и во исто време да отстрани еден тежок комунален проблем од централното градско подрачје. Информираат од Општина Кочани.